Владата на СДСМ ги прекрши сите начела и воведе партиска диктатура врз судии и обвинители, судството стана споро и неефикасно. ВМРО-ДПМНЕ со програмата за обнова на Македонија решително застанува на страната на граѓаните и владеењето на правото преку бескомпромисна борба против корупцијата и криминалот. ВМРО-ДПМНЕ со проектот Стоп за корупцијата се обврзува на искоренување на корупцијата и партиското влијание во правосудството, додека со проектот Проверка на имотна состојба на функционерите, секој функционер ќе мора да го докаже потеклото на својот имот. Тоа ќе значи дека Зоран Заев ќе мора да го докаже потеклото на богатството на неговото семејство, кое што во последните 18 години, колку што е Заев на функција, стана едно од најбогатите семејства на Балканот. Токму затоа ве повикувам сите масовно да излезете на изборите на 15 јули и да го заокружите бројот 14.